Паркинг просторот во општина Кратово од поодамна е еден од најгорливите проблеми со кои се соочува локалната власт и кој бара итно решавање. Состојбата со паркирањето деновиве е значително подобрена, откако беше изграден современ паркинг за триесетина возила, со сообраќајна сигнализација и хортикултурно уредување. Средствата беа обезбедени од грантот на Европската Унија за подобрување на општинските услуги. Градоначалникот на Кратово Мите Андоновски е задоволен од изградениот паркинг, но свесен е дека нема да го реши проблемот со паркирањето, особено во летниот период кога има наплив од туристи. И паркинг просторот е мал, нема целосно да се реши, треба да се размислува за некое ново идено решение. Мислам дека во иднина треба на тоа да се посвети внимание, али и изградбата на овој простор ќе допринесе за подобрување на паркирањето во општина Кратово. За поголема безбедност во сообраќајот, општината изгради и тротоари со должина од 500 метри од паркингот до автобуската станица во Кратово.